Денеска беа поставени камен темелниците на фабриката Краунфилд Фаундери. Станува збор за леарница во која што ќе се вработат, како што беше најавено, околу 2800 лица. Исто така беше најавена дека во размислување и отварање и на втора фаза од оваа фабрика, во која што ќе бидат вработени дополнителни уште 200 лица, што ќе значи или ќе станува збор за околу 480 лица кои што ќе бидат вработени само во оваа инвестиција. Инаку фабриката ќе значи развој на сите сегменти во општината Пробиштип, како што истакна градоначалникот на оваа општина. Пешевски пак истакна дека компанијата ќе ја намали невработеноста која и досега во општината Пробиштип е невработена, односно нагласи дека невработеноста во општината Пробиштип од 2006 до денес, односно во последните 10 години, била намалена за вкупно 50%. За деталите околу оваа инвестиција предлагам да го слушнеме прилогот на колегата Дејан Ефремов. 15 милиони евра и нови 280 работни места, ова е почетокот на првата странска инвестиција во индустријската зона Неокази кај Пробиштип. Дека владините економски политики ги даваат позитивните резултати за развој на овој дел од македонскиот исток со битно намалување на невработеноста, посочи председателот на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски. Ако пред 10 години во Пробиштип имало 4200 невработени, таа бројка сега е преполовина на само 2000, потенцира Груевски, кој присуствуваше на денешното поставување на камен темелникот на објектот на идната фабрика на странскиот инвеститор Краунфилд Фаундри. Мене многу ме радува тоа што овдека во Пробиштип во 2006 година имаше 4200 невработени лица, денес има само 2000. И тоа не е малку, треба се работи и тоа да се намали, и тоа има значително намалување на невработеност за повеќе од 50%. Така што ова инвестиција која што очекувам да проработи некаде во првата половина на следната година, може би февруар, март или април, ќе абсорбира директно 280 нови луѓе во првите година две, а исто така и индиректно многу луѓе ќе најдат вработување, ќе најдат екзистенција преку оваа нова инвестиција одека во Пробиштип. Долго работевме на ова, се оствари и ќе продолжиме да работиме да привлечиме и други инвеститори и во Пробиштип и низ цела Македонија. Задоволството дека Пробиштип со ова инвестиција повторно го враќа сјајот на индустријски развиен центар не го криеше премиерот Емил Димитриев. Убеден е дека оваа странска инвестиција ќе привлече нови инвеститори во оваа индустријска зона. Во новата зона, новата индустријска зона во Пробиштип, владата на Република Македонија ќе инвестира близу 2 милиони евра. Ова е една поддршка не само на оваа компанија, поддршка на целата зона, бидејќи ние планираме и нови инвестиции, бидејќи Краунфилд Фаундри заслужува да има и соседи во оваа индустријска зона. И во тој контекст, уште во текот на денешниот ден, јас имам средба со еден инвеститор кој што е потенцијално заинтересиран да разгледа можностите за инвестирање во оваа зона. Успешноста на овој инвестиционен потфат се огледа во фактот што Пробиштеп ќе доживе економски процет, но и сигнали за останатите странски инвеститори дека овој регион ги има сите предиспозиции да биде силен индустријски регион, каде еколошката заштита ќе биде според на високите европски стандарди, оцени вице-премиерот за економски прашања Владимир Пешевски. Владата на Република Македонија како главен приоритет во својата економска програма го има поставено намалувањето на невработеноста, но тоа не е по било која цена. Оваа леарница ќе биде опремена со најсовремена технологија и ќе се исполнат сите еколошки стандарди за производство, и што нема да има негативни последици врз животот на луѓето, животните или на растителниот свет. Изградбата на оваа леарница ќе доведе до создавање на сосема поинаква перцепција кај граѓаните за индустријата на производство и преработка на метални производи и ќе представува позитивен пример за обштествена одговорна компанија. Со влезот на Краунфилд Фаундри, Македонија ќе се стекне со доверлив и сигурен снабдувач на високо квалитетни производи наменети за интернационалниот пазар. Особено важно е да се спомене дека ваквиот тип на лјарници се основен услов за побрз развој на автомобилскиот сектор и ќе ни овозможат привлекување на компанија производител на автомобили кој ќе го заокружи целокупниот процес на производство, што впрочем представува и наша крајна цел. За извршниот директор на Краунфилд Фаундри Дариош Џуба, ова е еден од нивните најзначајни бизнис проекти. Според планираното, градбата на идната најмодерна лејарница во Македонија ќе заврши април наредната година. Ќе има работна површина од 8000 метри квадратни, а ќе произведува алуминиумски профили за железничката и автомобилска индустрија.